Декан е факултета за медицински науки на университета от Гоце Делчев, в последно време во некои медиуми поради обявени статуси на социални мрежи, беше предмет на одредена манипулација во која што се спомнуваат бројки на дипломирани студенти кои што не одговараат на реалноста. Зошто не одговараат на реалноста тие бројки кои што се објавени како да дипломирале кај нас некоја кој знае каква бројка на студенти на обшта медицина? Каква е структурата на самиот факултет? Јас морам на пошироката јавност, оние што се запослени на Универзитетот Гоце Делчев, Штип и нашите студенти, кои се секогаш на прво место, ја знаат нашата структура, но должна сум да ја информирам јавноста дека не сме ние медицински факултет, него сме факултет за медицински науки и имаме 9 студиски групи, 3 академски и 10, пардон, и 6 стручни високи студиски групи. Имаме обшта медицина, имаме фармација, имаме дентална медицина и 6 стручни високи, акушерки, забен техничар, протетичар, медицински лаборанти, физикална терапија, значи физиотерапевти, оптометрија ја имаме само ние, значи тоа се 6 студиски групи кои се активни и има голем интерес за нив. За академските веќе интересот постои и е голем, посебно за обшта медицина и сето она што излезе во нели како иницијална каписла беше Facebook статусот на професор Дејан Трајковски, имаше голема реакција во медиумите, што за мене беше многу чудно и несватливо, дури и некои листови печатени, нели, не знам, Фокус и други листови објавуваат нешто непроверено. Се јави некој кај вас како декан на факултетот за да провери дали се точни тие? Никој не се јавил, значи јас почитувам едно истражувачко новинарство, меѓутоа тоа истражувачко новинарство кај нас е навистина многу чудно. Не може врз основа на одреден Facebook статус на професор кој се занимава со статистика да се објавуваат нерелевантни и комплетно погрешни податоци. Мене многу ме зачудува самиот професор Дејан Трајковски, зошто го направил тоа, која му е целта да пишува еве за УГД и за Тетово, посебно медицина, чинам дека е професорот и уствари сигурна сум дека од техничките факултети и мислам дека би требало да се произнесува за она што се случува, каков е интересот за уписи на техничките факултети, како ги таму справуваат работите, а за медицина од каде на каде баш чудно, зборува за некаква длабинска анализа, не може да има длабинска анализа, тоа е исклучително површна анализа, вадење графици, тоа веќе секој ден може да го направи, но длабинска анализа не е ни случајно, може секој еден од медиумите, никој не ми се обратил, да дојде и да ги види нашите длабински анализи. Ние еве за информација, во моментот на Факултетот за медицински науки имаме вкупно 3118 активни студенти, од кои 475 се абсолвенти. Но тоа е група, една бројка, една на студенти на сите 9 студиски групи. И нешто многу важно, не се овие абсолвенти само од последната уписна година, односно, да речеме, генерација 2017-2018, кога би зборувале за обшта медицина. Него сите овие студенти, абсолвенти имаме, дури од 2009-10, па 10-11, 11-12, значи, откако практично постои нашиот факултет за медицински науки. Значи, не можеме да кажеме да се направи една длабинска анализа, само она што го објавила Светска здравствена и да се манипулира смешно со некоја бројка од 600, што дипломирале во една година на двата факултета нечуено, невидено, мислам, тоа е апсолутно многу голема невистина. Деки најмногу таму се зборува за наводна хиперпродукција на лекари во Македонија, на доктори, и е споменат Универзитетот Гоце Делчев. Имаме ли ние податоци? Која е бројката на дипломираните, да речеме, во последните години, но на обшта медицина? Бидејќи тука е проблемот, ставањето во ист кош на обшта медицина, стручните студии, фармација, стоматологија. Да, ние имаме апсолутно за секоја година податоци, и веќе ви
податоци биви дипломирани студенти на факултетот, имам за сите 9 студиски групи, 5 години наназад, бројката се движи од 90 до 100 некаде, почетните години, еве за обшта медицина, 113 во 2019, 107 во 20, 106 во 2021, 98 во 2022 значи, година. Значи, 248 беше спомената бројката во 2022 година во Штип. Тоа не се, тоа не е бројка за обшта медицина? Не, не. Тоа е бројка на сите 9 студиски групи и имаме рамно 250 на целиот факултет, но пак ќе кажам, 250 дипломирани на обшта медицина, на фармација, дентална, на акушерки, забен техничар, лаборанти, медицински сестри, оптометрија, физикална терапија, односно физиотерапевти. И пак ќе нагласам, не се, значи, тоа се дипломирани, меѓутоа не се од последната редовна генерација се запишале медицина, па за 6 години дипломирале 98, него во овие 98 имаме луѓе кои презапишале, дали година, или имаме еден дел околу 20-20-тина обично, секоја година негде од 15 до 22 тројца од генерација, редовна генерација. Но ако земете дека запишуваме 80 студенти во државна квота, 80 во кофинансирана, па имаме 30% или национална квота, значи тоа е 10 до максимум 15% од генерација оди редовна. Другите сите имаат презапишувано дали во тек на студии или како абсолвентски стаж. Две работи се на некој начин прилично може би тенденциозни, но и создават еден негативен момент за самиот и за студиите по обшта медицина во држава и на Универзитетот Гоце Делчев, но и воопшто. Првата е еден момент во кој што професор Трајковски во неговиот статус вели ќе останат, ќе се отидат, вели од Скопје оние дипломирани во странство, нас ќе останат да налечат оние хиперпродуцираните од Штип и од ТЕТО. Се наметнува некоја теза постојано дека има штанцање на дипломи, дека овде има критериуми кои што се ниски. Како одговарате на овие обвинувања и на овој, за жал, овие тенденции да се зборува така? Мене ми е многу жал што професорот Трајковски пласира во народот една, нели во популацијата, во широките медиуми, една ваква невистина. Добро би било да кажам и тоа, еве да нагласам за јавноста, дека нашиот универзитет има 4 кампуса, ние сме кампус 3. Кампус 3 е само факултет за медицински науки. Да го објаснам прво тоа. Секој еден што сака да го види составот на нашите професори, кои се работи тука со нашите студенти, нека влезе во кампус 3, па нека го побара медицински факултет, пардон, факултет за медицински науки и нека обрне внимание, јас ќе го замолам и професорот Дејан Трајковски да го направи тоа нешто, да види кои се професори се ангажирани и членови избрани и ангажирани професори на нашите, на нашиот факултет. Нека го види составот на професорите, а потоа нека каже дали кај нас се купуваат дипломи или кај нас се студира многу совесно и солидно. Сите професори гарантирам дека одлично си ја завршуваат работата, хиперпродукција немаме ни случајно, дури ќе си дозволам да кажам дека ние имаме многу помала проводност од другите медицински факултети во државата. Тоа одговорно го тврдам, бидејќи сме го провериле со наша длабинска анализа, а не со површно интерпретација на некои површни податоци. И ќе ги замолам медиумите, никој не ни се обратил. Слободно нека дојдат, ќе ни ја дадеме целата документација на увид, а од професор Дејан Трајковски ќе замолам да следи едно големо извинување, затоа што многу е огрешен во однос на нашиот факултет. Како декан на факултетот за медицински науки и како личност која што е долги години во медицината, секако имате сознание, верувам и коментар за тоа колку навистина дека да се зборува за хиперпродукција, тоа значи дека имаме премногу лекари, а болниците постојано говорат дека немаме лекари. Каква е ситуацијата навистина, ли има премногу лекари, па да речеме дека нема потреба од дома? Лекари нема. Јас сум во образование веќе 34-та година. Јас следам едукацијата, посебно нели во на персоналот што е во медицината, хиперпродукција нема.
Секаде во сите болници, апсолутно во сите болници. И во другите градови и во Скопје фали персонал. Фалат и лекари, фалат и медицински сестри, фалат и лаборанти. Секаде, сите здравствени работници на сите нивоа, и во примарно, и во секундарно, и во тертијарно здравство, фалат лекари. А зошто е тоа така? Треба малце да се, нели, здравствената, оние, менеджментот, би рекла, Министерството за здравство, да обрне внимание, нема специјалисти, нема матични лекари, нема фармацевти, се затвараат во руралната средина, се затвараат аптеките. Значи, нас не ни е добра работата, хиперпродукција нема ни случајно, а во однос, еве пак ќе се навратам на тоа каков кадар ние вадиме. Вадиме многу солиден кадар и ние сме горди на нашите студенти и сите тие и тука се имаат докажано со тоа што работат, специализираат и многу добро се прифатени во институциите каде што работат, но имаме и многу успешни приказни во странство. Ние пред ковидот имавме соработка и праќавме наши студенти и во Германија, праќавме и во ова, и во Италија, и во Шпанија, и најголем дел што одат една година на пракса летна, самите институции и болници од странство ги бараат уште една година да ги пуштиме и после за жал ни ги задржуваат децата. Значи, кадарот ни е одличен, а секоја недела, малтене, добивам барања од наши деца што се во странство, за жал оди, нели, кадарот, тоа е болка на сите нас, младите ни бегаат, добивам од здравствени институции потврда да дадам конфирмација дека завршил кај нас и да потврдам зошто, заради запослување или одобрување на специализација. Значи, децата ни са солидни. По целава ситуација, тие манипулации нанесуваат штета на самиот универзитет, кој се дочек на факултетот за медицински науки, воопшто на... Меѓутоа, тука се и децата кои што студираат овде, нашите студенти, на кои што им се нанесува штета со тоа што ќе се каже тој студирал таму и сега да се гледа со недовер. Што им препорачувате на сите оние кои што размислуваат да се запишат на угледа на студентите кои што студираат тука, како тие да гледат на овие манипулации, поинако не може да се кажете? Да, во прашање се манипулации, не би сакала отворено да кажам, еве, може би и нарачани текстови, ке си дозволам тоа нешто да го кажам, не е тоа во ред. Јас сакам пред се прво да им се заблагодарам на сите тие што не одбраа нас за тука, на овој факултет за медицински науки, да го имаат и да го остварат, да го завршат своето образование. Ние сме многу горди на сите нив, им благодарам за довербата што ни ја дадоа. А на сите оние што имаат намера да дојдат кај нас, порачувам топло дека нема да се покаат. Во една, значи, нека се информираат. Нека се информираат од оние што се веќе запишани, од оние кои се веќе завршени, од оние што се веќе отидени во странство и имаат успешни кариери. Нека погледнат кои се овде ангажирани, кои се и на кој начин овде се организира наставата. Нека прашаат дали на други факултети, професорите, продекани, декан, проректор и ректор се достапни за студентите. Ние сме сите достапни. Секогаш во секој момент излегуваме во пресрет на студент. На кого му смета тоа? Не е ни важно во крајна линија. Една порака до сите идни студенти што сакаат да се запишат или размислуваат, јас им гарантирам дека ништо од оно што се пласира не е вистина и дека тука ќе се стекнат со солидно образование кое е препознаено и дома, кај нас овде и во странство.